От днеска започна описите в средните училища Широм Земява, па така идните средношколци в придружба на родителите ги посетуваат училищата, каде што можат да се запишуваат, односно да го вршат уписот. Оваа година јунскиот уписен рок нуди 3 рока, со тоа што првиот започна денеска, па ќе трае се до четврток. Правилен избор за тие што сакаат да станат здравствени работници и тие што планираат своето образование да го продолжат за здравство, правилната одлука е во ово училиште. Много, значи сега се запишувате, како тече уписот? Па супер, да, сите се одлични и нема проблем. Оваа година имаме 646 слободни места за упис. Во 19 паралелки распоредени на македонски и албански наставен јазик. Новина од оваа година што наместо 3 годишно болничар имаме воведено една паралелка медицински сестри плюс и една паралелка гинеколошко акушерска сестра. Него ја исклучуваме можноста од приемен испит со оглед на интересот не само денешниот ден, туку и од предходно, најавите и прашањата кои ги добивавме од ученици и родители. Како што гледате, уписот тече во добар ред, поделени се по азбучен ред, односно през името се до 17-ти. Тогаш и првично ќе имаме ранг листата на ученици кои што би биле примени и дали ќе има квалификационно тестирање кое што доколку би го имало ќе се одржи на 21-ви. А, значи интересот е голем, дали верувате дека местата може да се пополнат уште првиот уписен ден? Видете, традиционално во најголем дел од струките, од смеровите во здравствена струка се пополнуваат местата уште во првиот уписен ден.